Значи денес, 19 октомври 2013 година, комисијата составена од три члена, Хаджи Тосев Ѓорги, Хаджи Скерлева Васка и Макенаджиева Софија, одлучува за победникот на Ајверијадата 2013-та за најдобро изработен ајвер, домашен ајвер. После исцрпна работа на комисијата, едногласно беше заклучено дека најдобар ајвер има лицето што поднело ајвер со шифра 1128. За второ место лицето со шифра 0120 и трето место лицето со шифра срце. Овие личности што подготвувале ајвер и сега ги прочитав, да се јават до 11 часот на 20 октомври, што значи утре недела, да се утврди нивниот идентитет, а потоа да ги примат и наградите. Овие лица во текот на денешниот или утрешниот ден до 11 часот да се јават на телефонскиот број 075-395-927. Имаше ли вкусен ајвер? Како беше конкуренцијата? Па, јас сум прв пат во комисијата за одредување квалитетот, вкусот, всушност на ајверот. Па, многу немаше, меѓутоа, од пристигнатите ајвери, во потесен состав одредивме одреден број на тегли од кои што се одредуваше квалитетот и стално го стегнувавме кругот и на крајот еве ги избравме овие три и ги доделивме првото, второто и третото место. Значи, уште еднаш утре покана во 12 часа за почнување на сесијата Ајверијада. Да. Утре, по трет пат, започнува манифестацијата Ајверијада 2013 година. Уште еднаш ќе ги повторам лицата кои треба да добијат прва, втора и трета награда. Шифрите се 1128, 0120 и срце, а да се јават на телефонскиот број 075-395-927. Воедно ги покануваме сите наши граѓани, дали правиле ајвер или не, не е битно, нека дојдат на плоштадот во 12 часот, ќе вкусат од нашиот струмички ајвер.